Иако движењето денеска и во текот на продолжениот викенд е ограничено, викенд куките, становите и апартманите во Охрид се прилично исполнети. Голем број граѓани ќе се упатат и кон селските средини, излетничките места на Галичица каде што имаат свои викендици и куки. Теренската спасителна служба апелира движењето низ планина на непристапни терени да се сведе на минимум за да се избегнат поголеми и поопасни последици. Граѓаните кои одлучуваат да се движат на планина треба да бидат свесни дека на планина можеби најмалку е прети опасноста од зараза, меѓутоа сите други опасности кои ги демнат луѓето и текако се присутни на планина, особено што дополнително се комплицира ситуацијата во овој период, бидејќи целиот здравствен систем е насочен кон решавање на оваа епидемија. Е, сега замислете една банална несреќа која што може да се случи на планина. Нека биде на некоја најобична повреда на скочен злоб, доколку не возможи лицето само да се врати, ќе треба да бидат ангажирани нашите служби за спасување. Значи, неминовно ќе дојдеме во контакт и ние, меѓутоа и самиот повреден и лицата кои се со него во нужен контакт. Транспортот исто така треба да го изведеме заедно во возило повеќе луѓе заедно со повредени. Понатаму треба да го транспортираме повреденото лице во здравствена установа. Во здравствените установи моментално многу е веројатно да се појат да има лица, пример еве ќе земеме болницата за специјалната болница за ортопедија Свети Еразмо. Многу е веројатно да имаат луѓе со други проблеми кои се оперирани, меѓутоа истовремено да бидат заразени од ковид, кој што може да му ја пренесат и на самиот повреден заразата. Во периодот додека трае воредната состојба, спасителите имале една поризична интервенција. За жал имавме една интервенција, откако е прогласена воредната состојба, имаше и ги објавивме таа интервенција. Беше пред некаде околу 3 недели. Возач на мотокрос на терен, за жал паднал со сериозна повреда, исто така е, значи како пример го кажувам, мораше да биде транспортиран во специјалната болница каде што понатаму имаше оперативен зафат, под сите опасности и ризици да и таму се зарази со непосакуваниот вирус. Затоа викам, не е само вирусот, оној кој што ни прети кога се движиме на планина, мора да сме свесни за сите други опасности кои што понатаму може неминовно да не донесат во некоја друга ситуација да бидеме дополнително заразени и покрај тоа што ќе ни се случува. Со оглед на ограничениот број вработени и ограничени ресурси во време на пандемијата, Додевски апелира движењето да биде ограничено на лесно пристапни терени и колку што е можно повеќе да се избегнуваат опасни активности кои можат да завршат фатално.